Коалицијата „Сега е време“ на Алијанса за Албанците и Алтернатива денес во рамки на предизборната кампања организираше активности со младите во Гостивар. На главната средба во градскиот парк се обрати и претседателот на Алијанса Зијадин Села. Нашата коалиција се грижи за семејството, за младите. Тука би го спомнал феноменот со казината и коцкањето. И сакам да кажам дека во програмата предвидуваме законска регулатива со која казина ќе може да има само во хотели со пет звезди. Исто така, предвидуваме вработување на младите Албанци во јавните служби, но и во другите компании, и на тој начин тие ќе добијат шанса да дадат свој придонес во општеството. Одиме на терен и се гледаме. Сите Албанци сакаат промени, ќе гласаат за нашите кандидати. Тоа е кадар кој што нема товар на компромитираност. На овие избори ќе победиме сигурно. И тоа ќе биде голема победа во сите места каде што живеат Албанци. Изборните активности коалицијата на Алијанса и Алтернатива денес ги продолжи во неколку тетовски села.